почитувани, добар ден ги следите вестите на канал 8. Хигиенските и санитарните услови во некои од училиштата во Општина Кучани не ги задоволуваат необходните стандарди, што е заклучок од контролите на Центарот за јавно здравје. За нив се расправаше на седницата на Советот на Општината, при што беа побарани и конкретни мерки за подобрување на состојбата. Санитарно-хигиенските услови и техничката состојба во која се наоѓаат дел од училиштата во Општина Кочани не ги задоволуваат стандардите за здравствено безбедна средина за учениците за време на изведувањето на наставата. Таков е заклучокот од направената контрола од страна на Центарот за јавно здравје во рамки на спроведувањето на програмата и договорот за општи мерки за заштита на населението од заразни болести, а за што наодите и предлог мерките се најдоа и на разгледување пред Советот на Општината. При тоа се предлага реконструкција на тоалетите во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, во Основното училиште Никола Карев и Крсте Петков Мисирков, кај училиштата кај кој е потребно да се направи и замена на оштетените подни површини во училниците и спортските сали, во предпросторот на тоалетите да се постават дозери за течен сапун и за дезинфекциона средство, како и постојано да се врши надзор на квалитетот и безбедноста на храната што им се нуди на учениците. Покрај овие има уште неколку мерки, а за кои на седницата на Советот, советниците изнесува и конкретни предлози. Треба да се направи приоритет при изборот на содржини што ќе се работи во подобрувањето на хигиенско-техничките услови во училиштата. Затоа самиот текст давам предлог до Советот на Општината да го изгласаме. Меѓутоа и една друга работа, самиот е предлог мерки, значи правните служби од Општината да го достават како предлог мерки до самите училишта и да се бара начин истите да бидат задоволени. Арсова додаде дека треба да се води сметка и за можниот ризик што е наведен во заклучокот од Центарот за јавно здравје, а што се однесува на подготовката на храна на исто место и за децата од предучилишните установи и за граѓаните од социјално загрозени категории. При тоа беше побарано минимизирање на сите видови ризици за да не се случат несакани последици. Сакам да прашам дали се точни спекулациите дека во основното училиште Крсте Петков Мисирков и минатата година и сега имало санитарна инспекција која увидела сериозни грешки во работењето, пред се мислам на санитарниот јазол, и дека се платени два пати казни. Бидејќи лани рече директорот во отсутство на исправен санитарен јазол во училиштето, учениците го користат санитарниот јазол во спортската сала, а капацитетот на тој јазол не е планиран за сите ученици дека мора таму да одат, туку само за случаи кога се играт на превар, значи со помал капацитет. Последната информација од барањето кое што го доставивме до МОН за реконструкцијата е дека во текот на 2017 година е планирана целосна реконструкција на санитарните јазли. Тоа што го прави училиштето е мали минимални поправки и се одржува хигиената колку што може за да биде во услови кои што нели може да бидат уредни и нормални, така да тоа е тоа што се прави. Освен за хигиенско-санитарната состојба во училиштата, на седницата беше споменато дека во извештајот на Центарот за јавно здравје е утврдено од и исхраната за испитуваната возраст на предучилишни деца, согласно стручните норми, е дефицитарна, како во енергетска, така и во минерално-витаминскиот состав. Поради тоа што веќе е почеток на година и сега се прават јавните набавки во овие установи институции, можне е паметно уште сега да се предочи на одговорните лица да преземат мерки се со цел најмладите да не останат со дефицитарна храна, бидејќи навистина е срамно да дискутираме дали во градинката има доволно храна и дали таа храна е здрава или не. Во врска со забелешките за хигиената во тоалетите во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, беше речено дека состојбата сега е подобрена. 90% е од таа влага мемлав, како што сакате вие, санирано, значи чисто е. Повеќето од казанчињата се замерите, останаа уште 3-4 казанчиња. Иако нашиот проект е во Министерството за образование веќе 2 години, со образложени дека ќе се одобри, ние смогнавме сили, едно казанче 1200 денари, толку, 4 спрата по 3-12 казанчиња. Ги поправивме скоро сите, нема влага, нема ниење, дури да ви кажам, во врска со водата,
50, можете слободно да проверите, 50% водата е намалена водност на плаќањето. На крајот од разгледувањето на точката беше прифатен предлогот на сите училишта да им се достават заклучоците во извештајот на Центарот за јавно здравје за санитарно-хигиенските услови, а потоа доставените информации беа едногласно усвоени. Трендот на дискриминација по разни основи во Македонија и понатаму бележи пораст, при што најмногу се загрозени граѓаните со различна сексуална определба, но и жените. Такви се податоците од истражувањата на Асоциацијата за здравствена едукација и истражување ХЕРА. Подигањето на јавната свест против дискриминацијата кон одредени групи граѓани и понатаму тешко се реализира, поради што дел од нив не можат да ги остварат основните човекови права и слободи. Според анализите на Асоциацијата за здравствена едукација и истражување ХЕРА и Коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализираните заедници, најзагрозени се ранливите групи граѓани, но има и родова дискриминација кон жените. Поради тоа, покрај комисиите за родова еднаквост што работат во општините, неопходно е да се формира и координативно тело за заштита од дискриминација, за да се намали трендот на пораст на дискриминирање на одделни групи. Најголем проблем е говорот на омраза и насилството од омраза. Односно, имаме се повеќе хомофобични физички и вербални напади врз ЛГБТ луѓе, кои што истите ги, најчесто се плашат да ги пријават. Затоа што не веруваат дека институциите ќе помогнат, исто така не веруваат. Страф им е дека посебно во мала средина, доколку отидам во полиција и пријавам, може би полицајцот ќе каже на сите во околината дека ета јас сум геј маж или лесбека или транс лице. Така што тоа е еден од проблемите. Исто така ја адресиравме дискриминацијата врз основа на народ, односно особено при вработувањето. Затоа што гледаме дека тоа е се уште горлив проблем, се уште имаме проблем со жените при вработување, работодавците ги прашуваат дали планираат да имаат деца, тоа е причина за да не ги вработат, а тоа е дискриминација. За проблемите со дискриминацијата се разговараше и на регионалната панел дискусија, што се одржа во Штип, а при што беше нагласено дека ниту различните возрастни групи не се понастрана од секојдневното загрозување на вообичаените човекови права и слободи. Како пример беше истакнат проблемот во училиштата, кога ученици ги малтретираат своите школски другари затоа што тие изгледаат поразлично од стандардот во кој што едно општество има замислено дека треба да изгледаат и да се однесуваат. Поради ова, Асоциацијата за здравствена едукација и истражување ХЕРА преку видео спотови ќе се обиде да ја подигне јавната свест за намалување на дискриминацијата кон групите за кои е утврдено дека се најзагрозени. Здружението на пензионери на Кучани на одржаното редовно годишно собрание го усвои извештајот за работењето во минатата година, а беше донесена и програмата со финансов план за работа за оваа 2017 година. Собранието се одржа во новоформираниот клуб на пензионери во Кучани. Здружението на пензионери на Кучани го одржа своето редовно годишно собрание, на кое присуствуваа сите делегати од ограноците на пензионерската организација, која ги покрива општините Кучани, Зрновци и Чечиново Облешево. Делегатите расправаа по извештајот за работа и финансовиот извештај за минатата 2016 година, а ја донесоа и програмата за работа со финансов план за оваа 2017. Ова година програмата е побогата од лани, преди тоа што имаме чест да бидеме и домакини на Републичкото првенство за спорт, значи Републичките спортски игри ќе бидат укочени, потоа ќе бидат регионалната ревија на музика, песни, игри, исто така домакини сме поредослед у региона, не е некоја накрана, него така зепање. Така да, кога ќе иземе содржините предвидени од минали години, оно што треба да се спроведе сега, ова година, и овие додатни, поготово да бидеме домакини на една републичка манифестација, ја мислам тоа е чест и на град Кочани, чест и на наскоро здружение на пензионери, една голема доверба е тоа. И сметам со едно добро организирање, како другите активности, така и овие две, ќе бидат спроведени на една добра висина. На годишното собрание, поради смрт на двајца членови, за делегати во собранието на Здружението на пензионери Кочани, беа кооптирани Анка Гичева од 5-тиот огранок во Кочани и Благој Заов од 12-тиот огранок во Зрновци, додека за член на извршниот одбор на Здружението на пензионери Кочани е кооптиран Здравко Салтиров. На годишната конференција на Кочанската пензионерска организација присуствуваа и председателите на Здруженијата на пензионери на Кратово и Пробиштип.
продолжува намалувањето на бројот на населението во источниот регион. Само во последните три месеци од минатата година се родиле 154 лица, помалку во однос на оние кои починале, што заедно со миграцијата го става регионот меѓу најзагрозените според природниот прираст во државата. Негативен природен прираст за последните три месеци од минатата година е регистриран во сите општини од источниот Плански регион, при што се родиле 154 лица помалку во однос на бројот на починатите. Според податоците од Државниот завод за статистика, најголема разлика меѓу родените и починатите има во Берово, вкупно 29, и во Пробиштип 28 лица. Сепак, зад нив многу не заостанува ниту Кочани, каде негативниот прираст е 23. Потоа следуваат Виница со 16, Чешиново Облешево со 11 и Македонска Каменица со 10 починати лица повеќе од колку што имало новороденчиња. Од октомври до декември лани во општина Кочани се родиле 80, а починале 103 лица. Во Зрновци имало 5 новородени, а 9 починати, додека во Чешиново Облешево се родиле 16, а починале 27 лица. Во слична ситуација била и општина Виница, каде природниот прираст е негативен, односно починале 55, а се родиле 39 лица. Ниту во Штип не е подобро, иако во истиот наблюдуван период во изминатите години имаше позитивен тренд. Таму во последното три месече од минатата година се родиле 134, а починале 135 лица. Ваквите податоци покажуваат дека бројот на населението на истокот забрзано се намалува поради негативниот прираст, на што се придодава и иселувањето на младото работоспособно население. Забележан е и пат на бројот на склучени бракови, иако релативно намалување има и кај бројот на разводите. Само во последните три месеци од минатата година во Кочани биле склучени 39 брака, но истовремено правно раскинати биле 3. Во Виница пак 19 парови го официализирале бракот, додека 7 се развеле. Во последното три месеци од минатата година 3 брака биле склучени во Зрновци, а дури 18 во Чешиново Облешево. За истиот период меѓу зрновјани немало ниту еден развод, а во другата соседна општина биле раскинати 3 брачни заедници. На Михаела Спасова, која има 8 години од Виница, итно е потребна операција на очи во Скопје во Европска очна болница, која чини 92.000 денари. Родителите не се во можност да ги обезбедат средствата за потребната операција, затоа ги замолуваат сите хумани граѓани да помогнат. Сметката во Стопанска банка е со број 240-11-56-24-30-96. Продолжуваме понатаму со останатите содржини во вестите. На виничката музичка сцена се поприсутни се новите винички еснафи, група ученици кои амбициозно ја негуваат изворната музика, а посебни афинитети имаат кон старите и подзаборавени народни инструменти. Фидан и Бојан се новите наследници на старите винички еснафи, но со шмекот на модерното секојдневие. Учат во различни училишта, но ги обедини љубовта кон старите народни инструменти, гајдата, тамбурата и тапанот, со кои поинтензивна дружба започнаа во последните година две. Ја сакаат изворната музика, но сакаат и публицитет. Така што, за краток временски период, преку настап на манифестацијата Вешта жена, тие се се поприсутни во етерот. Во нашата фамилија немало некој кој што свирил на гајда, но имало кој што свирил на другите народни инструменти, како што се, например, кемене, на мојот дело братно и армоника исто така, па дело ми беше главниот виновник за тоа што купив гајдата и што свирил на неа. Гајдата како реток народен инструмент кој се среќа во денес, например, доста е популарен кај нашите иселеници во странство, каде пример, имам јас одено во Швајцарија со неа и би таму кај е многу популар. Покрај гајдата исто така свирам и кемене. Желбата за свирење на тапан е екотот на тапан и желбата за ударни инструменти. Веки. Со тапанот се дружам веќе 2-2,5 години. Ја формиравме оваа група и така продолжиме да соработуваме заедно.
јас се дружам со мојот инструмент тамбура веќе 2-3 години. Лесно и нашите врсници сакаат да слушаат ваква музика. Но за комплетирањето на музичкиот состав им беа потребни и женски вокали, кои одлично го надополнуваат ова машко трио. Да, веќе пеам повеќе години. Се надевам на многу успешни настапи. Од мала пеам, но на народна музика пеам веќе со групата Еснафи. Но славата без координација и соодветно професионално менторство не доаѓа така лесно. Голем предизвик е тоа што се доста се интересираат учениците и за народната носија. По планот ние тука во нашето училиште работиме со училишниот хор, со оркестарот мандолински, но во слободното време, како иницијатива на овие ученици, кои има ученици исто и од Славчо Стоименски, ја формиравме оваа група и баш името го дадоа они, се решија да видат тоа винички еснафи. Нивниот талент го следеше не само македонската јавност, туку и диаспората, а тоа е повод плюс за да порасне нивната мотивација за поорганизиран и поамбициозен настап во 2017. Според нивниот ментор Харалампиев, во 2017 година е планирано учество на фестивалот за народни инструменти Пеце Атанасовски во село Долнени Прилепско, како и на сите манифестации во основните училишта во Виница и продолбочување на соработката со Домот на културата Тошо Арсов. Викендов во Виница беше промовиран стрип албумот Витези од соседството на ликовните уметници Дарко Богданов и Јордан Коцевски. Уметникот Дарко Богданов од Виница деновиве со јавноста сподели уште едно ново издание од 44 стрип табли, комплетирани во една стрип приказна «Витези од соседството». Приказна базирана на вистински случаи, а која го чинеше 7 месеци долготрајна и макотрпна работа по цели 12 часа дневно. Стрипов е базиран врз два раскази од еден пријател на Јордан од Америка, кој даде дозвола да го адаптираме. Значи, станува збор за лубана приказна, не е со некоја историска или таква тематика веќе видена. Значи, се случува во реално време, со реални проблеми. Двајца млади луѓе презимаат некои постапки и после тоа ги снесат последиците. Меѓутоа, за сценаријето на цртежите на Дарко се погрежи неговиот долгогодишен соработник Јордан Коцевски. Мислам дека сето тоа накрај излезе така доволно добро. Комбинацијата ми излезе супер. Посебно кога ќе се види со се цртежот и на некој начин сепак го држи тој, ете веќе Никола ми рече, има твојот подпис. Во смисла дека кога ќе почнете да читате, очекувате едно, меѓутоа секогаш крајот колку толку ќе ви изненади. Секоја посебно овој стрип, мислам дека има многу повеќе зад самата позадина, затоа што навлегува многу подлабоко во одредени проблеми и не се сведува на обични сцени со акција и сцени со, како што рече Дарко најдобро, обични луѓе во ете необични ситуации. Промоцијата на ова трето стрип издание на Богданов ја организираше Домот на културата, а печатењето го помогна Министерството за култура. Следуваат информациите од спортот. Резарта Алими од Косово повторно му донесе злато на джудо клубот Гладиатор 2016 од Кочани. На меѓународниот турнир во Требиње, Босна и Херцеговина, што се одржа викендов, Алими го освои првото место. Во конкуренција од 9 држави учеснички и 450 надпреварувачи на меѓународниот турнир во Требиње, Босна и Херцеговина, Кочанскиот џудо клуб Гладиатор 2016 повторно освои златен медал, а му го донесе надпреварувачката од Косовскиот џудо клуб Резарта Алими. Алими се надпреваруваше во категорија до 13 години и тежина до 52 килограми. Тренерот презадоволен од постигнатиот резултат со оглед на тоа што ова е втор златен медал за краток период.
Резарта го потврди незиниот резултат, кој што беше во Словачка, и сега се припремаме за Државното првенство, кое ќе се одржи во Прилеп на 19 март, и потоа продолжуваме за Албанија и нормално за земање на златната медаља на балканско ниво. Шекеровски рече дека Кочанскиот и Косовскиот клуб се презадоволни од надпреварувачката, бидејќи Алими е еден добар и сериозен надпреварувач за освојување на балкански медал. Освен Државното првенство за пионери, кое што ќе се одржи на 19 март, на 25 март повторно ги очекува меѓународен турнир во Словачка. Викендов се играа на преварите од првото пролетно коло во третата фудбалска лига, во која Осогово победи во Лозово против Работник. Во втората фудбалска лига Унипап на домашен терен високо ја порази последно пласираната екипа на Богородица. Со одигрувањето на 16-тото коло, прво во пролетниот дел, Викендов продолжи првенството во третата фудбалска лига. Фудбалерите на Осогово гостуваа во Лозово против екипата на Работник и се вратија со освоени 3 бода. Според распоредот на силите, нашиот тим беше фаворит, немаше тешка задача и победи со 1:0. Единствениот гол на надпреварот го постигна Натков по казнениот удар од 11 метри, со што ја обезбеди победата за својата екипа. Сепак, и покрај тоа што Осогово ги освои 3 бода, поместување на табелата нема, со оглед што и останатите екипи кои се конкуренти за врвот на табелата извојуваа победи. Во моментот со 30 бода, жолто-сините се на петата позиција, задов Чеполе, Каменица Саса, Плачковица и Беласица. Следната недела на стадионот Никола Мантов ке гостува Струмичка Тиверија, традиционално незгоден противник, кој во есенскиот дел од првенството на домашен терен ја победи нашата екипа со 3:0. Во првенството на втората фудбалска лига се одигра редовното 13-то коло. Фудбалерите на Унипап на домашен терен се сретнаа со последно пласираната Богородица од Демиркапија и победија со висок резултат од 17:1. По тешката серија од 6 гостувања, оваа средба за нашиот тим беше добра можност да забележи успех и да го подобри бодовното салдо. По последниот пораз од Црна река во Кавадраци, Унипап се созеде и успеа да извлече максимум. Сепак, освојувањето на бодовите не влијаеше врз пласманот на табелата, односно екипата и понатаму е на 7-то место со 13 бода. Во рамки на подготовките за пролетниот дел од првенството на првата фудбалска лига за жени, ЖФК Кочани Викендов играше пријателски надпревар на домашен терен со Тиверија од Струмица и победи со 4:3. Првото пролетно коло ќе се одигра предстојниот викенд, а од таборот на нашата екипа велат дека ќе стартуваат подготвено. Потврда за тоа е што и другите два пријателски надпревари што се одиграа на Никола Мантов против Драгон и Речица, нашата екипа ги заврши во своја корист. Во првото коло од продолжението на првенството, нашите фудбалерки в недела ќе гостуваат во Велес против екипата на Борец. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова понеделничко издание на вестите на Канал 8. Имајте пријатна вечер. Довидување.